самиот центар на градот има една пагода. Веројатно е света за овие, за ова, за виетнамците. Јако ова, како се вика, комунистичка држава, демек, она, ама нема многу, многу, што се вика, пак религијата се поштува. Еве овдека. Овдека, ако се влегува веќе, еве ти вика, треба да ги симниш ова чевлите. Ова е еден од големите храмови што се овдека. Баш ќе покушам вака да направам неколку видеа. The first area in the pagoda is the garden. And this is the second area. We call this one is the ancestor hall. Ancestor hall is where they pray to all the monks. Еве ги од овде. Инсенсо. We have many monks stay here. So we don't have the picture of all of them from 541. But that's why we have the statue. Од статуи од познатите монаси што биле. Good idea. Еве, и ги има имината тука на монасите. Так. Инаку, ова е знамето на будизмо. Е ова. Знамето на будизмо. Исто како романското знаме ондека на почетокот. И овие две бои, белото, овие се додаени вака, ама ова горе е како романското знаме. Тоа е, уствари, официјалното знаме на будизмо. Еве ова сето на кинеско напишано. Еве, одавде вака малце поширок кадар. Па ќе видиме. Ова е на едно како мовче, полуостровче. Баш да видам дали има нешто, дали се оди таму, не. Тоа е цело. Е, не, инаку градот е наваму. Али одовде има едно само така како мовче и пагодата. Еве се ова, ова е изгледа, само ова е. 1939, ова е веќе почетокот на Првата светска војна. Ова е изградено, само овај дел. Така, овие се скалилата на свесноста. Ајде, завртам вака од другава страна, колку? 4 минути, добро. Не е нешто многу, многу. Али бонсаиве се невероватни, како ги праве, еве, овдека дури како куќарка има нешто направено. Значи, бонсаиве ми се стварно. Бонсаи дрва од различни дрва прават, од различни и она. Ги закржлавува. Тоа е уствари целата филозофија на бонсаите. Од различни дрва го закржлавува, ги во корењата ги закржлавува, во растењето ги закржлавува и ги прави минијатурни. Од се може да излези. Од секакви видови на дрва. Имам видено од Од овие што се од игнолисни, од секакви. И така, ова е изгледа основниот храм. Овие монасите што достигнале некоја си светост. Ајде, тука ќе се одјавам, направам неколку слики. Тоа е тоа.